Прилеп е препознатлив по културно-забавни манифестации кои што го ставија градот и општината на македонската и балканската мапа. Но за прв пат ќе се одржува една комерцијално-забавна манифестација по која што веруваме дека наредниве години повторно Прилеп ќе биде поставен на таа мапа и ќе предизвика голем интерес не само кај прилепчани, туку и кај градовите во регионот. Станува збор за Прилеп Аутлет Викенд. Градоначалник, тоа е и поводот за разговорот, и би започнале со прашањата од тој дел. Што значи и зошто се организира оваа манифестација во Прилеп, за која што еве кај прилепските трговски, кај дојчани, кај прилепските угостители веќе има голем интерес. Каков е интересот досега според вас и кај оние кои што еве ќе ги отворат своите врати на дојчаните за посети од прилепчани и граѓани од регионот, но исто така и од граѓаните кои што се од Пелагонија па и од цела Македонија. Најпрво да кажам дека ова е на иницијатива на Прилепската чаршија. Креативните прилепски занаечи и трговци ја креира ова иницијатива, а Општина Прилеп и локалната самоуправа ја прифатија и се надеваме дека добро ќе ја реализираат оваа иницијатива, ќе помогнат за добра реализација, се со цел да ја подобриме и прилепската чаршиска економија. Ќе се организира Прилеп Аутлет Викенд за време од 2 дена. Има и одредено работно време, но исто така, според она како ќе тече целата таа организација и план за действување на терен, оние кои што ќе дојдат да го посетат Прилеп, ќе имаат можност да знаат кои дојчани се вклучени во таа манифестација. На каков начин тоа ќе биде? Да, како што рековте, тоа е предвидено за 2 дена, односно 17 и 18 февруари, со почеток од 8 часот до 19, се разбира со можностите на работниот ден, онај трговски дојчан, колку може да максимално да го опфати работниот ден. Тоа ќе биде замислено како градски прилепски мол шопинг, но да ги демантирам најавите и констатациите дека да не изгледа како панаџер, не, сето се одвива во трговските продавници, односно занаетчиски дојчани, каде што ќе бидат брендирани со налепница, каде што ќе биде посочено каде има таков попуст до 70%, со едно символично мајмунче кое што е во шопинг. Така да да е наречам манифестација, ќе биде пропратена и со други ангажирања, активности од типот на жонглери, на некој кој што можеме да му приредиме интересни моменти, детски забавувачи, дисџокеј и така, неколку настани кои што ќе бидат вон дојчаните. Но исто така, креативните прилепски трговци, ова комерцијално забавна манифестација претворија да има дел и хуманитарен карактер, именно дел од трговците, дел од тие фирми кои што ќе бидат вклучени на 17 и 18 за време на одржувањето на Прилеп Аутлет Викенд, дел од приходите ќе ги донираат за настраданите семејства во земјотресот во Турција и Сирија. Имаме информации дека голем дел од трговците се вклучуваат со таа хуманитарна акција. Какви се информациите до вас? И навистина е добро бидејќи и Општина Прилеп еве со одлука на Советот на Општина Прилеп веќе одлучи дека ќе има донации за овие две земји кои што настрадаа во земјотресот. Да, тоа е интересно да се напомене дека дел од трговците, да не речам повеќето, одлучија дел од остварениот приход да го наменат во хумана донација. Веројатно се работи нормално за парични средства, каде што активно ќе учествуваат во подадената братска рака кон настраданите во земјотресот во Турција и Сирија. Уште еднаш да изразиме жалење и сочувство до настраданите. И како што рековте, во ова хумана акција е вклучена и локалната самоуправа. Со одлука на Советот на Општина, обезбедени се 450.000 денари, значи финансиска помош,
Таа хуманост ја покажуваме и со отворање на пункт во центарот на градот, каде што граѓаните пројавија огромен интерес да донираат и дел во облека, постелнина, обувки и други материјални добра кои што од големо значење за настраданите во тој земјотрес во Турција. Тоа значи дека оваа хуманитарна помош од страна на граѓаните на Прилеп продолжува и понатаму. Да, во секој случај продолжува. Ние не можеме да ја запреме желбата да донираат без разлика тоа што центарот овие денови го ослободивме за одвивање на Викенд Аутленд, Прилеп Аутленд, што значи дека и во понатамошните денови би излегле во пресрет и на очекувањата на Црвениот крст и во очекувањата на граѓаните да донираат. Таа донација, да напоменам, не се состои само во парични добра, него ние понудивме и испраќање на добро обучена екипа од противпожарната единица. Само чекаме информација од Дирекцијата за заштита и спасување во кој момент е најдобро да се испрати на терен. Прилеп исто така го очекува до крајот на овој месец уште една културно-забавна манифестација препознатлива, а тоа е меѓународниот карневал Прочка. Прилеп живее за оваа манифестација и јас верувам дека годинава еве после тие две пандемиски години кои што за жал се случија во Македонија, повторно ќе се вратиме со она што можеме да го понудиме како град, како домаќини, а тоа е карневалот Прочка. Дали се очекуваат некакви измени во однос на одвивањето на карневалот и во однос на локациите, но и времетрајањето, бидејќи годинава според календарот би се одвивал овој карневал од 24 до 26 февруари. Ќе има ли некакви измени и каков е планот? Да, рековме дека имавме прекин за време на ковид кризата, но лани ете промовиравме дека може Прилеп да организира добро и таков традиционален настан како што е Прилепски мечкари, односно Прочка 2023. Значи општина Прилеп и здружението, граѓанското здружение Прилепски мечкари и ова година го организираат таа манифестација која што навистина очекуваме уште во поголем број, каде што некаде околу 500 учесници и интерпретатори во традицијата да се покажи креативноста и символиката на преправањето активно учествуваат и во кое што учество имаат земено навистина и учесници од градот, но и гости од Куманово, Струмица, Куратица традиционално, нека ми простат ако некој не ги спомнам, али најголем број се од Прилеп, поточно учесниците кои што два месеци можеби повеќе се спремаат се ученици од основните и средните училишта и под менторство на нивните наставници, професори по ликовно или оделенска настава ја збогатуваат таа креативност и навистина ќе ја покажат во дефилето кое што ќе се одржи на стартувајќи од пред домот на култура Марко Цепенков па до площадот Методи Андонов Ченто, каде што гледачите, односно гостите, ќе можат во живо да ги видат тие маски. Останува на крајот само да посакаме да временските прилики да бидат во наша корист, во наша полза и за Прилеп Аутлет Викенд, кој што ќе се одржи утре на 17 и други ден на 18 февруари, но исто така тоа би значило и за меѓународниот карневал Прочка. Ви благодарам за разговорот, градоначалник. Ви благодарам и вас и уште да напоменеме дека точно метеоролошките услови ќе ни понудат убави денови како за Прилеп Аутлет, така и за Прочка, кој што еден дел ќе се одвива во затворена просторија, односно тоа е изложбата на маските, кој што ќе биде во галеријата на Домот на културата на 24-ти, а додека продефилирањето на традиционалните маски од презентерите кои што ги имаме од гостите ќе биде во недела на 26 февруари.
Ви благодарам и вас.